Гајди, тапани и кавали. Во наредниве два дена во Прилеп и Долнени над 350 учесници од цела Македонија, како и од Словенија, Србија и Канада, ќе го претставуваат македонскиот фолклор и мелос. За прв пат на овој 35-ти по ред фестивал на народни песни и инструменти, од Канада дојде еден од учениците на Пеце Атанасовски, заедно со неговиот син, кој за свирење на гајда се заинтересирал гледајќи го Атанасовски на клипови на YouTube. Многу ја сакам гајдата, бидејќи звучи многу убаво. Во неа има многу историја поврзана со моите предци кои биле македонци. Го зевме Пеце Атанасовски кај нас четири пати да не учи изворни ора и обичаи од Македонците од странство велат дека се многу горди што присуствуваат на овој настан. Така и горе негуваме таа музика и така ствари. И тие песни, стари песни, ори песни од Македонија, од сите краеви од Македонија, изворни. Најголема надеж за зачувување на нашиот идентитет дава големиот број на млади учесници. Потоа тупав на кутија, сега ми купија тапани, по градовите не шетаат. Многу сакам народни инструменти, па затоа го одбрав тапано. Според директорот пак на фестивалот, Весна Вучиќ, во иднина ќе се работи на терен со овие друштва, бидејќи во последно време се забележува искривување на народниот мелос. Има многу стари песни ги пеат, меѓутоа со некој нов призвук, што не се, само не изворен македонски. До година се планира овој фестивал да биде организиран како камп во селото Долнени. Денеска и утре во Прилеп и на Рудина кај Долнени над 350 гајдаџии, влюбеници во прекрасните звуци на зурлата, на кавалот и на тапаните. Од Македонија, Србија, Словенија и Канада ќе го презентираат изворниот македонски мелос. На годинашниов 35-ти меѓународен фестивал Пеце Атанасовски за прв пат Митре и неговиот син Стефан Николовски од Канада. Потекнуваат од селото Троe, близу Лерин. Македонија, велат, ја чувствуваат како своја, а музиката како дел од своето наследство. It sounds the nicest. Музиката е исклучително добра. Има долга историја и е поврзана со мојата култура и наследство, зашто моите баба и дедо се од Македонија. It seemed like a good choice. Членовите на Кути Линден од Јесенице со децении свират и го негуваат македонскиот мелос. Свириме на сите изворни инструменти, на сворче, кавал, гајда, кемане, тамбура, со сите изворни инструменти. Бобан Георгиев од Делчево и Менде Неловски од Прилеп се најмладите учесници на фестивалот. Многу сакам народни инструменти, па затоа го одбрав тапано. Ние постоиме со оркестарот веќе две години. Тупав на кутија, сега ми купија тапани, по градовите не шетаат, тупаме. Идната година манифестацијата ќе биде видоизменета. Целта е да се зачува македонскиот фолклорен идентитет. Мораме сѐ да сториме да сочуваме носијата и мелосот, изворен онака како што ни го оставиле пред многу години. Македонската изворна музика и песна интересна и за француските музиколози. И до година ќе бидат во Долнени со најдобрите пејачи и инструменталисти, кои ќе освојат годинашнава награда, гајдата на Пеце Атанасовски.